Локалната самоуправа и јавното претпријатие ИСАР ги реализираат активностите за асфалтирање на пристапните патишта во делот кај градските гробишта. Ќе се уредува и простор за паркирање. Од денес започнуваме со асфалтирање на пристапните патишта овде во гробиштата. Исто така ќе направиме и паркен плац околу самата капела и од предната и од задната страна, за да може сите оние посетители кои што доаѓаат овде да ги паркираат своите возила. Како што ветивме дека ќе работиме брзо, значи сето ова ќе се заврши за многу кратко време. Кај градските гробишта нов асфалт ќе има на простор од над 3000 метри квадратни. Овде ќе се асфалтираат вкупно 3500 квадратни метри асфалтни улици и паркинг плац. Вкупната вредност на инвестицијата е 2 милиона и 400 илјади денари, обезбедени од буџетот на општина Штип. Во овој дел има и нови гробници, а ќе се формираат и нови парцели. Имаме тука околу 250 гробници, 250 гробници и сега во продолжеток се отвори друга парцела и таму може ќе има 130. Инаку на градските гробишта во Штип засега има 10 500 гробни парцели.